Под новото осветлување блес на градскиот парк, кој е во завршна фаза од комплексната реконструкција во опкружувањето на Центарот за култура Бели Могри. Поплочувањето со гранитни плочки во најголем дел е завршено, при што од источната страна на Домот на културата е создадена пространна површина која во целост го отвора истиот. Граѓаните со љубопитност очекуваат како ќе изгледа фонтаната, која наскоро треба да ја добие својата форма. Во пресрет на пролетта ќе се уредат и зелените површини, кои треба да го надополнат целокупниот амбиент на ова најпосетено катче во градот. Од општината информираат дека реконструкцијата се одвива со забрзано темпо. По целосно завршување на реконструкцијата на овој дел од градскиот парк ќе продолжат работите и на летната сцена, каде заедно со детскиот парк, за кој во тек е постапка за избор на изведувач. Потоа ќе следува изградба на стилскиот пешачки мост, кој ќе има функција да ја поврзува пешачката зона помеѓу градскиот парк и трговскиот центар.